Значи, постојат, тоа заборавив и пред малку да го напоменам, и други состојби кои предизвикуваат градна болка. Тоа се проблеми со вратна кичма, значи, некој тежок психички стрес може да проектира некаква градна болка и нелагодност во градниот кош, проблеми со желудникот, знаат честопати пациентите да кажат: „Ме пече позади градната коска“, особено после земање на храна. Така да постои една широка палета на различни заболувања кои што можат да проектираат градна болка. Не секоја градна болка е сериозна, меѓутоа, јас намерно ги напоменав овие неколку состојби кои што се животно загрозувачки за сите ние да помислиме на нив кога пациент ќе ни дојде во нашата амбуланта со градна болка, за да направиме дополнителни дијагностички процедури и навремено ги исклучиме овие состојби. Се разбира, сите други причини за градна болка можат да се третираат конзервативно, но овие бараат ургентен третман и навремена дијагноза за да го зачуваме животот на пациентот.